И као се, луѓе, добро дојдовте на моето ново видео. Ова видео не е видео, на пример, мисии, како што беше претходното видео. Тука и ова видео, зезани по град, значи нема да правиме мисии, ќе правиме некои лудила по GTA San Andreas, а луѓе, ве очекуваат специјално видео, затоа што, како се качува, затоа што на првото Minecraft видео собрав 144 прегледи. Може би повеќе се видов. А на последното Minecraft видео, односно на епизодата 3, за тоа видео ќе правам посебно специјал видео, посебно, значи за првото нема да правам, туку за последното посебно и уште подобро специјал видео и уште многу подобро. Значи, а луѓе, има една новост, имам две новости, имам повеќе новости. Сега прво треба да украдеме кола. Луѓе, еве ќе ви речам друго. Планирам Roblox да не снимам до 2026 година. Кога ќе дојде 2026, ќе ви речам сега, 5 февруари 2026 година, почињам со Roblox. За сега се прашувате зашто ќе престанам да снимам Roblox. Затоа што морам да се посветам повеќе на Minecraft и на тие, и на GTA San Andreas. Значи, да знаете дека Minecraft ќе излезе на 5 февруари 2026 година. Тоа за неколку дена, односно за една година. А GTA 5 Turkey исто планира, значи GTA 5 Turkey. Зашто? Сакам да ги вратам GTA 5 Turkey и сакам да го вратам GTA 5 пред да излезе, значи што побрзо, тоа подобро, значи сакам што побрзо да снимам, за да пред GTA 6, али и ако излезе GTA 6, пак ќе го вратам, логично, GTA 5, затоа што сакам да не заборавите на GTA 5. Доста вака многу играчи сега заборавија за GTA San Andreas. Некои играчи многу, на пример, не играат баш толку GTA San Andreas. Пример, еве ја и вајде уште, мотор, мотор, мотор. Ма мотор ќе ми треба. Ма каква кола бе таму. О, супер, а? Не ме брка. Логично. Супер, окей. Е, сега луѓе, имам веќе тетоважа и сакам да направам уште една. Уште една, луѓе, тетоважа ќе направам. Уда ти го јебам ком. Ништо, ајде, нема врска. Е, чим беше безобразен, ќе излезам. Ипак беше тоа многу безобразен. И цило не научам да не влагаш така. Е. Мислам дека тоа беше идеално што го направив. Па вие сега пишете во коментар, така да. Ова беше добро што го пресеков малку со моторна тестера. Го пресеков малку со моторна тестера, али ми пречеше на линија возачка, затоа што не требаше се меша. И да, баш беше малку криминално тоа што го направив, али да. Мотор. Ова е овде скратен пат. Вау. А, чекај, чекај. Чом прво овде, за да го офарбам моторов. Марш, бере! Идем. Овака. Овде. Каде се тоа? А, не, не, не. Искрено не знам како ќе се нади. Исто, окей. Исто буквално. Исто џабе. Ништо не се промени, ништо не се промени. Исто, нема врска. Нема врска. Се ќе одиме да направам уште една тетоважа, затоа што Двете тонажи не ми се доволни. Каде е тоа? Буквално не знам каде е, окей. Би требало да е негде овде, али не знам баш каде е. Тоа за тетоважа, чекај. Кај може тоа да е за тетоважа? За не овде, окей. Пак решив скроз целиот смер. Вајда тоа е овде. Тука не е вајда. Вајда онаму тоа за тетоважа. Или пак решив ја. Тоа вајда овде би требало. Ајде, ајде, ајде. Ајде го. Еве го тоа. Значи, тука ова било тука, кај пицеријата. Сум заборавил изгледа. Од претходното видео. Може би не баш, али. What the fuck? Choose a cartoon, man. У, можеме на стомак. Ај на стомак да видиме што ми нудите. Dude, this looks fresh, man. Вау, ова е. Добро, нема што. На ова. У, може пушка, може пушка. Може калашников. У, колку е јако е. Готово, ма. Бегај таму. Гле, значи, имам пушка на леџа, имам ова као калашников на леџа, ова ваква имам пушка, овде имам не знам нешто, и овде имам вака као. О, луѓе, искрено напишете во коментари дали е јако. Би требало да е јако. Е, вака, а, ме дочека моторот. Ај сега, луѓе, чувам кај мене дома, затоа што тука во крајот сакам некого да утепам со пушка, затоа што, па, не знам, ми е чеф. За да не биде досадно видео. Прво, да се вратам, прво да ја погодам куќата, ја. Овде имаме, луѓе, мисија, али реков дека нема да правам мисии денеска. О. Ме се удрив бандера. Ќе пресечам после тоа. Одиме дома. Види, имаат едни, не знам, имаат една игра со кола, например, има многу игри со коли, што го копираат GTA San Andreas вака, по градов. Што тоа мене никако не ми се свиѓа. И исто буквално вака, ќе го покажам играта, можеби чека некој пат ќе ја снимам. Али тука, буквално тука нема ништо што да се прави. Oh, yeah, huh? Само да не да е. Што? Е, само што реков, полицијата не да видат. Одма почна да ме брка. Па сите скоро ги утепав овде. Hey, give me that paper. Точак! Точак најдов. Супер. Точак или мотор, луѓе, пишете во коментари. Е, чекај малку, сега овде имам нешто што треба прво да, а не, чекај. Чувам, луѓе, да најдам нова куќа некоја. О, ова е јака. People say I give my production secrets away. Ај ќе, луѓе, со точак до мојата нова куќа. Куќа, за да ја купам. Ако се прашувате зашто имам толку пари, затоа што ми е хакирана играва и морав да ја хакирам затоа што Тика, момиче, ќе биде машкац. Добро. Нема врска, нема врска. Ќе се останам да ти ја ебам, ќе се останам смиро за сега. Сигурно ќе се останам, окей. Јој, дури да појдам за таму 500 години, ќе ми треба со точка. Или заправо е брз, гледај, брз е. Да ти ја напљукам бандерата в кур. Пет бандери до сега ги погодив. Пет бандери. Може би чек и 10. Јој, јој, јој. Да ти кај. Јој. Па не ја да влагам внутре, бе. Е, па сега. Ко си глуп? Не, не, не. Ево. Супер. Ја. О, како ќе му се осетам за тоа, е. Заврши го. Мотор, мотор, мотор. Да ти го ебам моторот. Come on, get out of here. Не, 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 не сакам, не сакам подобро. Не, не, не. Ја, колку сум глуп. Ај, мотор. Следи, сега ќе одам на брзина да ја купам куќата и ќе го завршам ова видео. Затоа што мислам дека малку повише играм. Играм се едно скоро па и 12 минути. Па го погрешив и све погрешив и смерот го погрешив. Зашто многу глупи? Гле. А, што бе? Навака, навака е куќата. Никаде не погоди. Таа е овде негде. Стан е или куќа е овде? Дрво да е стан. Ќе дадам се да. Take you up the man with soul. Чекајте, па, чекајте, па. Чуп. Same old, same old. Now, boy, you can't. Дали е мој? Ова е на крајот на улицата. Каде е? Овде! Гле, а ова овде? Не, не, нема логика. Хајде да купам баш. Taste in my mouth. Yes. Ја купив куќата, ајде да видиме. Бам. Е, чекај, прво. Значи, луѓе, оваа куќа нема WC. Само да знаете. Ми личи као стан, али искрено јака. У, колку јака куќа е. А дали има стаклен под? Добро, луѓе. Тоа е тоа што беше тоа видео. Се гледаме во следното специјално видео, Майнкрафт. Така да до тога, чао.